Во 96-то коло на лото 7 извлечени беа следните броеви: 11, 15, 18, 21, 26, 35 и 37. Добивка со 7 погодоци немаше, а имаше две шестки, секоја од нив вредна по 327.843 денари. Фондот за седумка за следното коло изнесува 50.138.000 денари. Извлечен беше джокер бројот 3, 8, 6, 9, 3, 7. На джокерот добивка со 6 погодоци немаше, а имаше една петка вредна 42.687 денари. Очекуваниот фонд на джокерот за добивка во 6 погодоци во следното коло е 1 милион денари.